Време е да започнеме најново издание на Урбан Так. Многу ми се допаѓа кога гостите се толку слободни што се преслекуваат буквално на две секунди пред емисијата и тоа на некој начин е буквално и одлика на оваа емисија, спонтано и природно, затоа што мислам дека уште тоа ни остана денес, да останеме своји во секој случај. Драго ми е што денеска го запознавам, иако мислам дека пред години некаде сме се сретнали на некои снимања, ама одамна беше, може би, двајцата сме заборавиле. Како и да е, сигурно се сеќавате пред се на неговото огромно појавување и популярност, која што ја стекна 2015 година, кога победи на шоуто Големиот брат. Па стана многу актуелен на Инстаграм, имаше врска која што беше многу коментирана и меѓу другото се занимава и со спорт. Па потоа се разголи прилично на социјалните мрежи и на некој начин постојано се дава нови предизвици. Дарко Спејко денеска ми е гостин во студиото. Дарко, добро ми дојде. Добро е најдов, Тино. Одлична најава. Од се помалку. Така, те слушав внимателно, викам, да фатам од се помалку и се што кажа беше на место. Така да морам да кажам, пријатно се чувствувам во ова студио. И јас сум втор пат во студиово, мислам дека 2016 имам гостувано. Така да, еве, повторно ми е чест и задоволство. Супер, баш ми е драго. Размислував за ова, викам, врската. Дали да спомнувам, викам, да не ми замине човеков од студио? Никаков проблем. Не сум тој тип. Ја не сум тој тип, значи отворено разговорам за се. Ете, се што имаш можеш слободно ме прашаш. Самото моје присуство го потврдува тоа дека ти верувам као водител, така да. Апсолутно. Многу сме фини, многу сме културни, а важно ни е да им биде забавно на гледачите, кога сме природни, мислам дека не може да биде нели поинаку. Дарко или Спејко? Спејко веројатно. Па Спејко ме викаат сите освен мајка ми. И како те вика мајка ти? Па мајка ми Даре. На Галено девојка ми исто ме вика Даре. Аха. Иначе сите што ме знаат и познаваат, чак што више през името, прво Спејко ми го пишуваат, па после Петковски. Значи Дарко Спејко Петковски. Ова Спејко ти доаѓа тебе како второ презиме. Второ презиме, да, ајде да кажем и бренд. Кога веќе спомена девојка ти, проблем ли е што си јавна личност и што ете да речеме знаеш да се разголиш, претпоставам дека и доста девојки ти пишуваат и сето тоа. Дали го коментира тој момент? Вака, ја немам таков проблем, значи кога сум врска ја не кријам ништо. Отворен сум. Девојката што е со мене у врска знае за мојот профил, знае каков човек сум, така да ми верува 100%. Знае дека имам такви пораки кои ми стигаат непријатни, да кажем, во женската популација, но не паѓам на провокации. Какви пораки се тоа? Многу ме интересира. Колку се храбри девојките? Па, девојките се... не би зборувал за тоа, не е фер. Значи, се што ми стиза останува у дијем и тоа е тоа. Нема да кажем од кого се, меѓутоа во кој фазон се имаат понуди, даваат коментари... Ајде да кажеме дека филозофски одговори, ама ме интересира на содржината. Па по конкретниот разголени фотографии нема. Аха, праќа директно фотографија. Тоа е тоа. Браво. Ти на тоа одговараш нешто? Никош. Останува на син? Така. А после... Не, син е опција кога ти дозволиш да види дека имаш погледано пораката, аха, едноставно ја прелистувам. Не ги не отворам. Аха. Кога гледаш дека има фото, воопшто не кликаш. Не ги не отворам. А ако тоа фото е покана за некој настан? Видете, сите го имаат мојот број приватен, така да може да ми се јават и официјално да ме поканат. Покани преку Инстаграм и Фейсбук не примам. А се случува ли момчиња да ти пишат? Па нема таков случај до сега, или ако има, не сум го ни сватил тоа као нешто да ми пишуваат или нешто до сега. Така, добро. Претпоставувам дека си прилично, не во периодов, но беше прилично активен со Инстаграм и кога има толку многу сообраќај во наводници, веројатно ќе има многу коментари и било какви ствари. Така, вака, ја не сум дигнато створење некое, па сега да се замислам или да не одговарам на некоја порака. Порака која се однесува на помош, културна... некоја хуманитарна акција, значи со задоволство, објавувам, споделувам, значи не ми е тоа проблемот, но луѓе кои имаат лоша намера, не го ни изимам тоа као сеа сум ја отворил пораката, па сеа ќе се расправам, па сеа... Така, тргаш на страна. Тргам на страна и тоа. Што се однесува до социјални мрежи. Да, а пред да те запознам, така? Не мислам денес, имав некој впечаток дека да, станува збор за
она што викаат дигната личност. Е, сега не знам на што се должи тоа, а еве можам да го потврдам сосема спротивното, иако предпоставував дека е така. Дали може би самиот момент на начинот на кој што прилично стана јавна личност, па моментот со врската и сите останати така провокативни работи, ти направи некоја слика дека Спеко е недостапен? Вака, баш ми е драго што разговараме на оваа тема. Обично имам некои конкретни прашања за некои проекти и тоа вештачки испаѓа интервјуто. Ова ми се допаѓа. Значи, што се случи после Велики брат? Еве, за два дена правам 5 години како имам победено у реалното шоу, што всушност ми и ти кажав предходно дека ми е како втор роден ден. И животот ми се смени буквално, добив на популярност не само во Македонија и во бившите југословенски простори, и тоа е меч со две оштрици. Нешто добиваш, нешто губиш. Се трудам да останам приземен, и сега не знам впечаток како сте на основа на што испаднало дека сум као дигната личност. Нема врска тие што ме знаат и познаваат и со кои работам, со кои се дружам, со кои помирам најголем дел од времето, многу добро знаат дека јас сум нормален дечко, кој можете да се сретнете на... Дури и фин. Па добро. Зборот ми беше кој може да го сретнат на локална автобуска станица или у теретана. Така. Така да, моето постигнување нема врска со она каков сум ја приватно. Ми се допаѓа таа приземност, бидејќи мислам дека кај нас се помалку е има, да бидам искрен. Конкретно, еве, може би, од она музичка фела, но так, работите се менуваат и ние новинарите сме тука да бидеме приземени и да бараме одговори на сето на што сметаме дека е интересно за гледачите. Предпоставам дека не се љутиш на прашања. Не се љутам, од друга страна, не знам како тоа го гледаат гледачите моментално. Ја не сметам дека сум постигнал некој кој знае каков успех со победување на некое реално шоу и со освојување на некоја награда. Луѓе победуваат на реални шоа, на музички шоа секој ден. Значи, стануваат и поголеми звезди од мене. Значи, ја не го сметам тоа како моје најголемо врвно достигнување у кариерата. Ја допрва сакам да постигнувам нешто и се надевам дека ќе ми се оствари во најбрзо време, а имам и како краткорочни, така имаме долгорочни планови. Супер, прилично си распилен на сите страни. Така? Тоа не значи дека не си концентриран, туку значи дека си човек кој што да сака многу обврски и компензира со се. Целосно те разбирам. Работохоличар. Ей, не ми текнало ова преведено да го изговорам. Работохоличар, добро звучи. Па, имајте предвид дека се легнувам доцна навечер, станувам рано са бајле и сакам секој дел од денот да ми е добро искористен или кога се посветувам на нешто, од неодам не исклучив телевизор да не ми работи у тек на денот, пошто губам концентрација и ми одзима, знаете, делот која треба да сум најактивен, ја го губам можеби на телевизија или нешто, видам некоја информација, па ми одзима внимание. Тоа решив да го тренам на страна за да бидам што поактивен. Ова значи дека Спеко малку спие? Малку спие. Колку малку? Па може би 6-7 часа. И како успеваш другиот ден да, со глед на тоа дека си активен цел ден, а да имаш енергија? Те фаќа? Па не ми е проблем. Знам да испијам некоја кафенце утек на денот, квалитетно јадам, поминувам време со позитивни луѓе кои ми даваат енергија, така да неам некои, да кажам, ситуации каде што јас сум паднат енергетски, па морам да се кревам нешто. Значи, целиот ден константно си имам енергија и тоа е тоа. Може би тоа е затоа што, ете, кажав, здраво се хранам, а и тренирам. А вежба секојдневно? Моментов не. Значи, гледам три пати у неделата, барем да истрчам на кеј, некоја дистанца од 5 до 10 километри. Сега поради ситуацијата на мали теретана или? Да, искрено да. Значи, се трудам да ги почитувам мерките кои ги, нели, пропиша надлежните и од една страна да се заштитам себе, од една страна да ги заштитам моите дома. И ете, ги искористам прилика да излезам на кеј или на стаза на отворена и да истрчам и пак да го искористам времето на во тренирање. Да држиш кондиција, се вика тоа, нели? Така. Првото твое официјално музичко парче, самостојно зборум, така, не оние соработки две така, со Тајзи, ова по Кумановска линија се држите секогаш.
дел од режија, односно режисерот во моментов од Куманова, само да знаеш. А, така, поздрав. Веројатно има многу поздрав. Добри кадри. Да. Супер, супер. А, ова значи дека Спеко влегува и во музичките води. Соглед на она што го слушнава и гледачите ќе го видат во продолжение за кратко, станува збор за музика која што во моментов реално е многу популярна, така. Посебно зона по младата генерација и веројатно тука веќе почнуваш сериозно да навлегуваш во овој музички свет. Ја би запрашал вас дали ви се допада, дали ви се допадна видеото. Прво тоа, значи, сите го коментираат и го фалат на страна. Јас сепак сакам да најдам забелешки за да се поправам за следно видео. Точно ова е моје прво видео. Прво соло видео. Предходно имав две соработки со Тајзи. И двете беа за истата продукцијска куќа Балкатон, кој ги поздравувам. Застана позади мене и овие тешки времења, или во ковид криза и за овој проект. Така да се надам дека на гледачите ќе имат прилика да видат и дека ќе им се допадне. Пак ќе се навратам дали ти се допадна лично тебе. Ајде да го видам уште еднаш и да ти кажам, може? Може. Ајде, одиме со видеото на Спеко. Се враќаме назад со големо засилување, дури испадна како дел од сценарио, иако од сообраќањето хаос не успеа да стигнат во 16-та часот, но ова се две од вкупно трите девојки кои што се појавуваат во видео изданието на спотот на Спеко, Ангела со Ѓ Нежно, не можам да го изговорам, извини. Не, не, не. Ангела Кимовски, Ана Брзанова. Девојки, добро дојавте. Благодарам на поканата. Издишате три пати. Сте вежбале јога до сега? Па не, али... Ана веќе го примети моментот, да. Има моменти во јогата кои што многу влијаат на смирувањето. Јас со 2 месеци вежбање јога стана веќе инструктор. Ама како и да е. Добри ли сте? Супер. Благодарам на прашање, вие? Супер. Ти благодариме многу. Ние се замуабетевме со Спеко, па викаме дај да го презентираме видеото, таман додека ни дојдете вие. Ана, тебе не те знам. Која е Ана, вака на кратко да се представиме? На кратко, јас сум Ана, доаѓам од Кевкелија, меѓутоа сум студентка во Скопје, студирам финанси, работам како модел и ако би требало да издвоим хоби би било кошарката. Стварно? Не, да, дефинитивно. Тоа е друга неслучајна работа што сме овде заедно. Колку си висока? 183 сантиметри. Спеко ти? 176. 176. Да видиме вака според еден со друг, може? Па, не. Таа е на штикли, сега нема тоа да се рачуна. Добро, може и така. Ана, студираш финанси, тоа значи дека знаеш добри преговори кога станува збор за вакви ангажмани. Па, може да се каже, да. Дефинитивно, еден од домилените предмети ми е сметководството. Па, повеќе сум фокусирана на таа страна од финансиите. Супер. Ангела, ти си виновникот како ние денеска се вклопивме тука да смислите заедно. Кажи ми кога го виде видеот, кој беше твој прв коментар? Па, нормално, јас уште самиот старт, кога знаев дека Спеко прави песна, снимавме со Дарио Јанковиќ. Дарио Јанковиќ е еден искусен професионалец и знаев дека од самиот старт дека песната ќе биде хит и дека видеото ќе изгледа супер. Како се случи ке речев колаборација тоа со амбицизмите, соработката со Спејко, спојката? Па еве, јас ве спојив вечер во овде, а Ана не спои со Спејко. Аха, Ана се знаеше предходно со Спејко. Дали може би стигирале заедно кошарка? Па тоа е, тоа се две различни категории. Она што беше интересно, ја и Ана се знаевме преку Инстаграм, ништо посебно, али знаев дека можеме да соработуваме на овој проект и таа ми е ме запозна и со Анджела. И мислам дека у старт знаевме дека ќе испадне нешто добро, затоа што имаше многу позитивна енергија, позната екипа. Еве, Ангела се знае со Дарио, исто и Ана, и мислам дека нема да има никаков проблем и буквално снимањето течеше онака лежерно, немаше никаков притисок. Све се знаеше што ќе се снима, како ќе се снима, има доверба во Дарио, во мене, така да никаков проблем. И кога ќе се поклопат коцките и веројатно и енергијата, тука веќе не може да има било каква утка, нели? Па, тоа е, треба гледачите да кажат, пошто судејќи по прегледите, за еден ден имаше 50.000 прегледи, така да мислам дека им се допаднало видеото. Пред 2 дена беше официалната промоција? Пред 6.
Пред 6. Иначе, доцна, да, иначе ја прашавте Ангела прв пат која го видела видеото како реагира. Ние имаме заедничка група на Инстаграм, се вика Калиенте Генг. И како излегува инсертите од видеото, ја им праќав, им кажува што ќе се менја, како ќе се менја. Значи, у старт се надевам дека и првичната верзија не беше лоша. Да, дефинитивно. Да, има слики, има све, објавувавме. Значи, буквално од снимањето до монтажата, ние си комунициравме што и како ќе иде во спотот. Така. Да го дадам од коментар, нели ти ветив дека ќе кажам Урбано е зборот кој што може да го дадам за ова видео. Музиката е она која што е популярна пред се за новата генерација, ама е многу заразна и мислам дека еве сада не би било оваа ситуација, дека оваа песа многу добро би поминувала и на оние журки каде што има многу луѓе. Фала, ја ќе кажам пак целиот склоп не е само моја заслуга, тука се девојките, тука ќе спомнам Иван Јованов и Вајо која работеше музиката. Јас го пишував текстот, тука е Дарио кој го работеше видеото, продукцијата, девојките. Значи цел склоп не се препишува на мене, ја ќе го препишам на целиот тим заеднички за овој успех или еве не верувам дека ова видео. Верувам во ова видео, овој проект. Да не забораваме третата девојка да ја поздравиме, таа денеска не е со нас. Така, таа девојка е меѓу најмладите у целиот тим. Јања има само 16 години. 16. Да, еве поздрав и од мене и од девојките. Со која песна? Калиенте. Што значи калиенте? Калиенте на шпански значи топло, жешко, оген. Така да се во песната се пее за девојка која топ изгледа, која е калиенте. Што ти е тебе калиенте? Калиенте тука мојата девојка е калиенте. Добро, интересен одговор. Ана, Ангела? Уф. Тие самите се калиенте. Спрема тоа тек, да. Дефинитивно. Јас мислам таа топлата енергија и оганот што били Спејко дека калиенте, што го имаше помеѓу нас целата таа енергија и спој, мислам дека тоа беше калиенте за време на целата дружба и се уште трае. Така. Калиенте мислиш на како го доживуваме девојката која е калиенте или терминот? Не, терминот. Терминот, да. Ке се сложам со Ана, дефинитивно, да. Енергијата. Да. Ја ќе искористам прилика, стварно да им се заблагодарам на девојките. Значи, снимавме од колку сабајле беше? Од кога па, например, ние тргнавме, ја, пошто Анчо живе во Илинден, тргнав уште 6:30, некаде 7 да ја земам, 7:30 да бидаме на шминка, фризура. Значи, од 7:30 бевме во Куманово, па скупе, мислам, да, значи, дефинитивно после полнок. Од Сабајле, значи, да. Правихме пауза, може би, за ручек, нешто за пресоблекување, за шминкање. Девојките стварно беа на висина на задачата и ја не знам дали некоја друга девојка би го прифатила тој предизвик како тие што се впуштија и ми верува и свака час, еве, пак ви се заблагодарувам јавно за проектов. Може да има отпеши песна. Следен проект. Следен проект пак. Баш. Секогаш сте средени, стокмени, згодни. Колку е тешко да се биде модел? Дали постојано мора да бидете така или тоа го правите затоа што едноставно, нели, така се чувствува? Да? Според мене, за да се бидем било што, треба да го сакаш тоа. За да бидеш така да, ако сакаш да се... Ете, да се дотеруваш, шминкаш и сето тоа, мислам дека не би било проблем за било која девојка што ги поседува тие пропорции за модел и критериуми. Меѓутоа, дефинитивно слободното време го користам за надворот, тие шминки, штикли, скроз цела слобода на тело и ум. Тоа си во тренерки, веројатно, да, блузон. Да. Дресови. Си играла професионално или само рекреативно кошарка? Сум тренирала 6 години во КК Кожув Гевгелија, така да... Стварно? Да ги победивме Кожув, така да. Тоа сакав да сакав да прашам. Сега, наскоро се надеваме на соработка нова, но нема да ја откриеме со Ана. Добро. А Ангела, не ја земате нешто во некој тим? Или Ангел, зашто да не? Зашто да не? И таа има предиспозиција. Практично не верувам девојка кој изгледа вака да не се бави со спорт. Предпоставувам баш време посветува на тоа. Плюс, веројатно, момчијата малку ќе попуштаат. Повеќе се пронаѓам во некои поженствени спортови. Јас како дете тренира фудбалка, потоа танцував модерен танц. Сега моментално само фитнес, аеробик, тератана.
Ама ти па може да им креираш дресови. Да, да, да. Знам дека да, да, да. Зашто да не брам? Да. Може добра идеја, добра идеја. Може, бесплатна ви ова идеја од мене, само да се реализира. Спеко, се случи големиот брат, так. Се случи врска која што реално беше озборувана од ова или од она причина. Така. Многу ми се допаѓа што не молчеше, туку даде буквално твој став, што и како се случило, така. Дека тоа е тоа што е. Директор си на кошаркарскиот клуб. Така, Куманов. Куманова. Како се хендлаат сите овие работи? И колку, обично викаат кога си во светот на спортот, дека само на тоа мораш да бидеш посветен, ти си прилично на различни полиња, па и ова сега четвртото последно. Добро, како се успева со сето тоа? Да не стекнат лош впечаток гледачите, значи не е тоа се у една година, се што наброја е процес од 5 години. Значи, ми се менуваше животот на боле и сите врски, и сите спомна за врските. Ја никогаш нема да кажам нешто лошо за некоја моја бивша девојка. Секогаш ќе остане така и ќе имаат моја подршка. Што се однесува до менаджирањето или као директор на кошаркарскиот клуб Куманово, тоа е баш заактивна позиција. Треба голема одговорност, но стоп да си со ладна глава, така да се постига едното и другото. Практично музиката ми е као баланс измеѓу тој цел хаос и ваму си правам баланс за да избалансирам, да не пукнам на некој начин. Ваш, ваш. Имаме неинтересна игра, така? Која што мислам дека ќе ни биде забавна на сите. Нема да биде кошаркарски натпревар, ама еве може да го направиме да биде натпревар меѓу вас тројца. Вред. Да речеме, на кого прво ќе му текне одговор на следните прашања? Ова, о, не знае, Ангела, требаше ми каже, пошто она пред... И Ангела не знаеш. И не знаеш, и не знаеш, не. И Ангела добра, не знаеш. Ајде, ја ќе попуштам, ќе попуштам. Ако не знам нешто, ќе кажам дека сум попуштил. Може и така. Нема да ви спрашувам еден по еден. Так. Јас ќе поставувам прашање, кој прв му текне, крева рака и дава одговор. Поред. Прашањата, само да ви предупредам, се двосмислени. Добро. И обично, првиот одговор кој што ти паѓа на памет е неточен. Добро. Веројатно сакате вакви прашања. Вред, не, никаков проблем. Се надам ќе се забавуваат. Јас обожавам. Посебно кога не треба да одговарам. Што никогаш не може да јадете за доручак? Не ви знае, ова не е двосмислено. Ја не знам, јас сум на... Не ви знае. Одговор на ова прашање. Чудно е, треба многу... Чудно е, чудно е. Што никогаш не може да се јаде за доручак? Тешка храна која што е за варање. Тоа е логично, но одговорот е поинаков. Не знам, ја се предавам. Не треба да се јаде риба и млечни производи, тоа е токсична комбинација. Не верам дека тоа е одговорот точно нутриционистички. Не, во таа насока, да, не, во таа насока и некој е многу добар совет. Да, да, за совет, дефинитивно. Поред, може да се откажете. Баш ме занима одговора да го слушнам. Дефинитивна загадка, ја би да ја слушнам. За доручек никогаш не може да јадете ручек. Ама добро, блиско бе ти јас. Ти добро, а што ако некој се буди подозна? Е, тоа веќе не знам. Тука е веќе надвор од правила на играта. Добро, може в тоа да го поставам како против прашање? Може. Тоа се гатанки, да. И, има и друго. Да, не, навистина се интересни. Каде има океан без вода? Значи, дали гледачите ги има доле? Ако се предадеш правка кавалерци, од старт се предавам. Каде има океан без вода? Да. Ја сега пак како правам дека ги знам одговорите, па ајде дечки каде? Не знам, ова ти ги имаш одговорите и сигурно знаеш, можеш да ни даеш некоја помош. Да ви дадам помош. Па океан без вода не би бил океан, али? Да, тоа е логично, но имам уште еден одговор. Ај ке ви го кажам ово прашање, може? Добро, и на двата одговори имавме логични, и на двата прашања, само ти си имаш и бекап. Имам бекап на мапа. Има океан, нема вода, нели? Така. Така е.
Колку страни има кругот? И камерманиве колку се замислени. Били? Ти текнува тебе? Колку страни има кругот? Кругот нема страни. Има. Добро, ќе почнеш сега и оценки да ми пишуваш. По логика на предходните одговори, дали може би ви текнува? Кој би бил одговорот на ова прашање? Па, ако се пакве загонетки, би кажа дека има една страна от таа што гледаш, што го гледаш кругот, али... Близко си, таа ако е надвор, тогаш има и... Како? Ако таа страна од каде што гледаш е надвор, тогаш кругот има и друга страна, значи, што е... Значи, страни, една од натре, друга од надвор. Ето така. А добро, ја бев добро математика до средно. Тоа е више математичко прашање. Малце ми е нелогично внатрешна и надворешна страна. Да, дали има круг, има страна внатре, има страна надвор. Во ред. Од учебник математика ти ова, сигурно. Не, овие ми се од интернет, овие ми се од интернет и имаше еден куп прашање, стварно не знам што да избрам, а многу ми се допадна и викам, ајде малку да си поиграме. Ајде уште едно и после може да си продолжиме со муабетот. Само да видам кој да биде тоа. Што е тоа што оди напред, а никогаш не се враќа? Времето. Времето, да. Времето. Ова беше полезно. Добро е. Ова е веќе добро. Годините или времето? Годините, вистинската. Е, тука веќе се надминавте себе си. Да. Сите, да. Се загрејавме, више... Сега, ако продолжам, може одма ќе бидам одговорот од следното прашање. Па не, може да се продолжим за разговор. Имам уште кога веќе сме ке прашањето. Што има глава и опашка, а нема тело? Па змија валја. Не. Не знам, ова каде ги читаш прашањето? Дајте прогуглам. Тука. Еве тука, гледачите може да видат тука. Паричка. Обично па и спортистите фрлате, нели? Па, глава или тело? Па у кошарката не се баш фрла паричка, али добро, управо си. Цело време ми се буни за прашањето, ова не се мои измисленици, верувај. Борете, да. А мене ми беше забавно да бидам искрен, малку да размрдаме од муабетот. Што е на што периодов планирате да го правите поединечно, може би некој зенички нов проект? Па, ајде ке остам предност на девојките. Не ќе почнеш? Јас обично сакам да сум мистериозна, да не ги откривам плановите. Е, кога па ќе се случи, тогаш да те изневедам. Ајде, барем нешто, са, не мора се, ама нешто. Па, еве, во план ние додиме во Кина 2021. После корона ќе одите во Кина. Е, па, оптимисти сме дека ќе помине корона, ама и дека... Има се уште време, септември, отприлика се тие избори, така да мислам дека... Имаме план да се натпреварува на повтор. И двете го планирате тој момент? Да, различни се изборите. Различни ми се, да. Каде едната, каде другата? Мис Туризам Уорлд е овој мис, каде што ќе водам. 2021 е, се уште ништо не е дефинирано, меѓутоа... Има време. После Ана и ја ќе се надобрзам. А Ана? Јас Мис Бикини Юниверс и опција е Мис Оушен, исто во Тајван, близу Кина, па се надавам дека... ќе има некако простор за и двата да бидат реализирани. Е, па кога си во Кина, ќе тргнете и до Тајван, мислам, секако толку пат се оди натаму. Кога сме веќе кај Кина, ја имав понуда да бидам кошаркарски тренер уште 2018-та во Кина, да. Така да, ја мислам дека Кина е земја во развој која се однесува, кога е кошарката во прашање, а еве и девојките сигурно нема да пропуштат прилика да се представат како до сега во најдобро светло. Ја пак ве поврзуваат работи, дали забележувате? Пак има нешто што ве спојува. Кина, например. А зошто ја одби оваа понуда? Па, влегов во едно друго реално шоу. Се мислев, пошто таму има добар хонорар, рече си ист као понудата што беше за Кина. И викам, ај, зашто да не влезам во реално шоу? И ми се исплатиш искрено. А кое беше тоа? Па Задруга 3. Задруга 3. А кога веќе сме кај финансиите, еве имаме девојка која што тоа го учи, како се платени овие шоуа? Индивидуално се договарате за цена? Индивидуално. Се исплати, значи, целото тоа изложување на 24 сезони. Има учесници
кои не взимаат хонорар, има учесници кои взимаат екстремно голем хонорар, така да све е индивидуално. И се прават договори на година дена, на три години, три сезони. Не верувам некој дека повеќе од три сезони поред учествувал на тоа реално шоу. А, како издејствува ти за твојата понуда? Па, неколку пати бев на преговори, бидејќи во таа сезона имаше тројца победници од три различни реални шоа. И морав да се вклопам на некој начин. Добро ме платија, но не се пронаоѓав ја у тој концепт, искрено. Така да, ајде, решив на некој начин да не се вклопам, да не правам будало од себе, викам, ајде, боље и после месец дена или после таму 4-5 недели да излезам и тоа е тоа. А како реагираат твоите на сите овие моменти од реалните шоуа? И дали е се реално она што го гледаме во едно реално шоу? Вака, значи, моите се чекор понапред од моите размислувања, значи, точно знаат ја што ќе направам, како ќе реагирам, немаат, имаат поверење у мене, и ако сум влегол во едно такво реално шоу, знам дека пред се се представувам себе, ма ја представувам и мојата фамилија, ја представувам, го представувам мојот град, представувам мојата држава и утре сакам да кажат овој македонец, например, за македонците мислевме дека сите се као што се понаша Дарко. Значи, една голема одговорност е во реално шоу, денес не е таков случај, гледаме какви глупости прават, какви се дешавки се дешават и никогаш не би си дозволил повторно да влезам во едно такво реално шоу, да паднам на едно такво ниско ниво. Супер, дечки, ви благодарам многу на сите за гостувањето. Мене ми беше наистина интересно. Убава комбинација, чувајте се, тоа е најважно, а се друго правете како што сакате да си правите. Така, фала на поканата и уште еднаш бидете спремни за нов проект, уште појак и уште покалиенте. Поврзан со музика? Пак, ќе ви открија. Е, сега откриј. Дополнително. Добро, може и така. Фала ви вас многу. Благодарам на честни бече. Ето така. Ќе се видиме утре во 16 часот. Нови гости, ама за тоа утре, знаете. Чао.